За грчката надворешна политика, постоењето на вашата земја е благодет и дар за Балканот, носител на стабилноста и безбедноста во регионот. Правиме се што можеме да помогнеме на вашиот пат кон Европската унија и НАТО. Постои една мала разлика за името, но за секој проблем постои решение, порача шефот на грчката дипломатија Никос Кодзијас на заедничката пресконференција со својот домаќин, министерот за надворешни работи Никола Поповски. Кодзијас не откри кое е тоа решение, но презентирајќи ја својата земја како противник на екстремниот национализам, нагласи оти секој има право на сопствени идентитет, ама начинот на кој се користи со него не треба да создава впечаток дека се работи за некаква злоупотреба, рече Кодзијас. Веруваме дека постоењето и стабилноста на оваа држава е дар на Балканот. Сакаме вашата земја да успее на патот кон евроатланските структури и правиме се што можеме да помогнеме на вашиот пат кон ЕУ. Постои една разлика за името, но за секој проблем постои решение. Секој има право на свој идентитет, но начинот на кој го употребува не треба да создава впечаток дека се работи за некаква злоупотреба. Еден човек кој го крева собственото знаме на Олимп е тип на иредентизам, но не е моја работа да коментирам. Вие сте новинари, можете да направите репортажа и ќе видите што е она што ја отежнува соработката меѓу двете земји. За одлуката на Меѓународниот суд на правдата, Кодзијас нагласи оти треба внимателно да се прочита од двете страни, но и да се земе предвид неговото прогласување за ненадлежен за ова прашање. Од своја страна, шефот на македонската дипломатија Поповски истакна дека најголем проблем меѓу двете земји е отсуството на доверба во политичкиот дел на односите. Денес немаме решение за овој спор, тоа е сигурно, но имаме пристап кој би ни овозможил во некое догледно време да градиме клима на приближување помеѓу двете земји. Нашиот најголем проблем е непостоењето на доверба, особено на политичко ниво, и тоа непостоење на доверба не може да ве доведе во ситуација да решавате толку тежок и сложен проблем кој задира во најдлабоките емоции на граѓаните и тука, и таму. Наш интерес, многу јасен македонски интерес, е да имаме решение и да можеме да станеме земја членка на НАТО и на ЕУ. Грција е земја членка на двете семејства и нам ни треба согласно со сите земји членки на НАТО и на ЕУ за да можеме да пристапиме кон нив. Двајцата министри изјавија дека од утре почнуваат да работат на усогласените 11 мерки за градење доверба, и тоа од областта на образованието, културата, енергетиката, од областите правда и внатрешни работи, економијата, трговијата, како и политички консултации меѓу министерствата за надворешни работи, што ќе биде за прв пат со грчкото МНР. Кодзијас во овој контекст рече отимаме заедничка традиција, музика и ора и дека сме две соседни земји и два пријателски народа. Кодзијас за овие прашања разговараше и со председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов и со премиерот Никола Груевски. Посетата на Кодзијас е прва по подолго време на министер за надворешни работи на Грција. Последен кој тоа го направи на ова ниво од грчка страна беше Петрос Моливијатис пред десетина години.